Министерот за надворешни работи Никола Димитров за време на неговата посета на Тетово оствари средба со граѓани во Ајдучко Маало. Оттаму им порача дека со излегувањето на референдум и глас за Европска Македонија обезбедуваат подобра иднина на оваа и на следните генерации. Ние сме Македонци и зборуваме македонски јазик. Излезете на 30 септември и следете го разумот и совеста, истакна Димитров пред присутните, потенцирајќи ги добивките кои Македонија би ги стекнала со влез во НАТО и Европската Унија. Јас пред вас стојам чесно, прво како човек, после како министер за надворешни работи, и со чисто лице и чист образ ви велам, сѐ што можевме, направивме. Имаме еден компромис што ги покрива нашите основни цели. Ние сме Македонци, зборуваме македонски јазик, ќе си влеземе релативно брзо во НАТО алијансата, тоа ни е многу важно. 77% од нашите граѓани го поддржуваат тоа. И ќе направиме сѐ што можеме идниот јуни и во текот на идната година и формално да ги почнеме пристапните преговори со Европската Унија. 83% од нашите граѓани го поддржуваат тоа. И со чиста совест ќе ве повикам пред себе прво, во огледало, мислејќи на себе, на предците, ама пред сѐ на идната генерација, да излеземе и да си ја прифатиме одговорноста каде ќе биде Македонија за 5, 10 и 15 години. 30 септември е убав ден и 30 септември ќе биде денот каде што ќе излеземе, ќе си ја преземеме одговорноста со гордост и со исправена глава, како луѓе кои што немаат комплекс кои се, и ќе си заокружиме, јас ќе заокружам, вас само пораката ми е совеста да си ја следите и да си ја слушате и разумот, се разбира. Меѓутоа јас со чист образ ќе си заокружам да го затвориме тоа поглавје на градење на државноста, да си отвориме мегдан, да се натпреваруваме кој е подобар во здравство, кој во такви реални работи.